повторно на една нова локација на Криволак, каде што ќе можеме сите заедно да ја видиме заедничката вежба и гаѓање кое што ќе го работат, ќе го вршат војниците на армијата на Република Северна Македонија и војниците на армијата на Црнагора. Задоволство ми е што денеска ни се приклучи и колегата од Црнагора, господинот Бошковиќ, да видиме на кој начин во овој регион покажавме дека регионалната соработка може да биде корисна. Ние веќе сме на крајот на вежбата Одлучен удар. По се изгледа дека ова ќе биде не само најголема вежба во нашата држава, туку дефинитивно една од најуспешните. И покрај големиот логистички предизвик, успеавме да обезбедиме добри резултати и во организацијата, и во реализацијата на вежбата. Дополнително, како резултат на оваа вежба, направивме две подобрувања и унапредување на работата на полигонот Криволак. Првата се состои во реконструкција на железничката инфраструктура на Криволак, која што е изработена пред многу години во бившата држава од страна на бившата армија и која до денеска воопшто не е реновирана. И затоа беше невозможно практично транспортот да го правиме по железнички пат. Во соработка со нашите предпријатија, со железници, успеавме да ја реновираме, да го реновираме кракот на железничката пруга кој што доаѓа на Криволак и на тој начин да овозможиме најголемиот дел од транспортот во иднина да го реализираме преку железница, а не преку генералната патна инфраструктура. Тоа е добро за армијата, бидејќи сме поефикасни, меѓутоа тоа е добро и за државата, бидејќи ја ослободуваме државата од потребата да се користи патната инфраструктура за транспорт на вакво вооружување. И најголемиот дел од возилата на завршување на вежбата ќе заминат по железнички пат. И второто подобрување, второто унапредување на Криволак го направивме на почетокот на вежбата, кога заедно со Универзитетот Гоце Делчев во Штип и Институтот за јавно здравје предвидовме пред почетокот на вежбата и во тек на вежбата да обезбедиме постојана контрола на животната средина. Понатаму и експертите ќе го кажат своето, меѓутоа резимето на двете истражувања покажува дека навистина во текот на вежбата не сме предизвикале штетни последици по граѓаните, по здравјето и по природата. И тоа ќе ни стане стандард. Практично и во рамки на Криволак ќе обезбедиме, кога ќе имаме вежби, постојани мерења, со што ќе знаеме буквално каков е ефектот кој што вежбите го имаат врз животната средина. Добар дан свима и да на почетку изразим своје задоволство што сам данас на Криволак у Македонији, где могу са мојом колегиницам Радмилом да испратим завршетак ове вежбе Одлучни удар. Добар ден на сите. Уште еднаш да искажам моето задоволство што денес сум тука со мојата колешка пријателка Радмила Шекеринска да го проследиме завршниот ден на изведувањето на вежбата Одлучен удар тука на Криволак. Желим такође да честитам Македонији на успешно практично завршеним преговорима о членству НАТО и сада е онај дио кој најмање зависи од Северна Македонија, више од држава членица, али обзиром да смо заедно присутствовали задње састанку министара одбрана у Бриселу, могу казати да та ратификација иде чак и бржом динамиком него што смо сви очекивали и до краја године очекуемо нову 30. Членицу НАТО-а за нашим заедничким столом. Сакам уште еднаш да ви честитам на Македонија на успешно завршените преговори за членство во НАТО и сега останува техничкиот дел да се спроведе. Ние бевме на последниот состанок на министри за одбрана заедно со министерката Шекеринска во Брисел и со очекување сме до крајот на ова година да се заврши и делот на ратификацијата на протоколот за членство на Македонија како 30-та членка на НАТО. Билатерални односи измеѓу Северне Македонија и Црне Горе су заиста одлични, што потврдува и задња заедничка седница две владе која била у Подгорици прошлог месеца. Такође, све оно што радим у домену одбране потврдува наше заедничке интересе, заедничке вредностне судове и мислим да управо однос Северне Македонија и Црне Горе може бити пример многима на простору Западног Балкана како се можемо купљати око заедничких циљева. Билатералните односи помеѓу Северна Македонија и Црна Гора се навистина одлични, тоа го докажавме и со заедничка седница на владите минатиот месец, во месец мај, а во одбраната исто така извонредно соработуваме и можеме да служиме како пример на одлична соработка како треба и другите земји на Западен Балкан да соработуваат. Оно што желим на крају речи е да управо таа потврда тих добрих односа и
ličnih i državnih, ide u prilog tome da nesebično dijelimo sva ona iskustva koja imamo u procesu reformi naših oružanih snaga, ali i ukupnoj demokratskoj izgradnji naših država. I odnosiš ga na lično i na institucionalno državno nivo, pridonesu da nesebično gi delime iskustvata koji što gi imame, osobeno vo reformita na vooruženite sili. I Crna Gora je bila nesebičan promoter interesa Sjeverne Makedonije kada je članstvo u NATO u pitanju, a danas sam dobio od strane moje koleginice i dvije studije koje govore o tome da nema zagađenja životne sredine na prostoru gdje se izvode gađanja, što je od nama velikog značaja obzirom da je i kod nas u planu otvaranje jednog poligona i to je od velikog interesa same javnosti. Денес сакам да искажам дека и несебична подршка давме секаде за подршка на македонските вооружени сили, а денес од колешката добив две студии кои докажуваат дека изведување на вежби на полигонот Кривулак немаат никаква штета за животна средина, што ќе ни биде од голема полза бидејќи ние планираме да отвориме во нашата држава еден полигон. И управо ова размена искуства омогучува нам да многу ефикаснее и многу брже решаваме neke nedoumice koje postoje kako u domaćoj javnosti, tako i kod nas samih. I ovije razmenjene iskustva, sorabotka, ni pomaga da gi rešavame odredeni otvoreni prašanja v našite opštevstva i među nas, a i kaj nas samite. Hvala još jedno. Vi blagodaram što je naš. Ред, во рамки на соработката со Министерството за одбрана и Министерството за животна средина и просторно планирање, нашата лабораторија Амбикон постави периметарски мониторинг, така наречен, на три локации во зоната на Криволак, во правците исток, запад и југ, северната страна е планинска. Мониторингот беше перманентен од 30 мај, заклучно со 30 јуни. Се мереа во реално време концентрациите на суспендирани цврсти честички. Генерално, по периметарот, ниту еден од резултатите не ги надмина дозволените норми за 24-часовна вредност. По просек се движат од 20 до 30 микрограми на нормален метар кубен, а вкупната истовремено на една од локациите во кампот на војниците беше поставен и гравиметриски семплер кој што служеше за да ја провериме хемискиот состав на прашината, беа анализирани сите неоргански елементи, значи типична прашина од соодветна на геолошкото потекло на подлогата во зоната на Криволак, содржи калцити, силикати. Значи, ниту еден од тешки метали не е надвор од дозволеното, дури и ги нема. Некаде под 2% е збир од вкупната содржина на метални компоненти во прашината.